убиството како чин на жртва во македонското револуционерно дело. По Илинденската епопеја, неколку настани од оружената борба на револуционерната организација ја потврдиле големата волја и упорноста на македонскиот народ да истрае во стремежот за остварување на слободарскиот илинденски идеал. Овие настани силно одекнале не само на Балканот, туку и во цела Европа. Мобилни армиски и полициски единици на целата територија на Македонија преземале акции за откривање и уништување на четите на револуционерната организација, но пред се за откривање и ликвидирање на водечките раководители и војводите. На располагање им биле органите на власта на теренот. При потерните действија им содействувало и муслиманското население по селата. Со османлиските власти соработувале припадниците и приврзениците на пропагандите, но и заврвуваните предавници и шпиони од македонското население. Четите на македонската револуционерна организација во своите борби со надмоćните непријателски сили покажувале висок борбен морал, дисциплинираност и способност да организираат акции за пробивање низ непријателските позиции. Во исклучителни ситуации, македонските борци биле спремни и колективно да се саможртвуваат, давајќи го својот живот на олтарот на слободата како свој придонес за слободата на татковината. Христо Узунов бил македонски учител, револуционер, војвода и реонски началник на четите на македонската револуционерна организација во Охридскиот револуционерен округ. Узунов активно учествувал во борбите за време на Илинденското востание. Во декември 1903 година се вратил во својата околија со цел да ги обедини растурените комитети на организацијата. Се наоѓаме пред куќата на војводата Христо Узунов. Во март 1905 година, војводата Христо Узунов со својата чета се упатил во инспекција на револуционерните реони околу Крушевско, Демирхисарско и Кичевско, каде што се појавиле одредени проблеми во обновување на револуционерната организација, која што претрпела страшни загуби за време на Илинденското востание и по неговото задушување. Одбраната на организационата територија била отежната од делувањето на опонентските вооружени чети кои што ги испратил Борис Сарафов, кои што ја користеле оваа ситуација за да превземат некои делови од таа територија. Во Демирхисарско веќе делувала една таква група на чело со војводата Иван Наумов Алабакот. Османлиските власти, известувани од шпионите и местните предавници, го следеле движењето на војводата Узунов од неговото заминување од Битола преку Крушево па се до Демирхисарско. По потврдувањето на информацијата дека Узунов со четата стигнал во близина на Цер, во селото била испратена потерна единица на војската. И останатите единици разместени во околните центри добиле наредба за мобилност и подготвеност за брзо заминување кон Цер. Целта на османлиската војска била со што поголеми сили да се блокира селото за да се оневозможи извлекувањето на комитите. Вечерта на 23 април, Христо Узунов со својата чета во придружба на војводата Ванчо Србаков влегол во Цер. При влегувањето во селото, четата била пречекана од членовите на селскиот комитет, кои заради предпазливост ги засолниле комитите во куќите на крајот од селото. Неочекувано се разбира, по извршено предавство, целото село на 24-ти, значи е обколено, обкружено од силни армиски сили. И сега тука прашањето е зошто не беа превземени соодветни мерки, како што вообичаено се практикуваше од
четите на револуционарните при нивното движење, за да може да се заштити од овакви активности. По согледувањето раното утро, кога гледаа дека селото е во целосен обрач, во целосно окружување, дека нема излез од таква ситуација. Има утврдена тактика како треба да се постапува во такви околности. Прво било разгледан теренот. Дали има некаја слаба страна во позициите на разместувањето на смолинските војски, кој што може да се искористи за да се изврши пробив. Тоа било едно од клучните прашања. Кога тоа се констатирало, тие, меѓу другото, тога се користи и двоглед, и тогаш релативно добро биле, така да речеме, опремени македонски чети. И кога сето тоа се постигнало, се прават анализа што треба да се направи. Со Стрбаков се договараат како да се постапи. Бидејќи во такви услови не можело да се изврши колективно пробивање низ позициите на војската, војводите им наложиле на борците да се подготват за одбрана и да преземат акции за извлекување на мали групи или поединечно, како единствен излез од ситуацијата. При тоа било договорено по пробивот четата повторно да се собере во планината. Кога се го утврдило, се констатирало дека колективно пробивање, односно целата чета не може да се пробие, тога и имало другата единствена солуција било во групи или поединечно. И сега во вас една ситуација, таква ситуација каква што сега се нашла четата, Стрбаков, се разбира Христо Зане, водачката личност, водачкиот војвода, одлучил со еден од четниците тој да изврши пробив. Меѓутоа при обидот за пробив загинуваат. Во меѓувреме, внатре во селото се случува сериозна драма. Христо Узунов, дознавајќи дека се тотално опколени, најпрвин размислувал да побара погодни позиции во селото за одбрана или евентуално на пробивање на обрачот, но откако се огледале дека тоа е невозможно, тој на крајот одлучил да се раздвижи низ селото, да одбере една позгодна позиција за натамошна борба. На борците им предложил да се пресоблечат во женски алишта и заедно со жените да се извлечат од селото. Но тие го одбиле неговиот предлог, со одговор дека остануваат и дека се решени да се борат до крај и да го дадат својот живот за ослободителното дело. На крајот се задржале во една куќа, каде се сместиле 11 мина четници заедно со војводата, а во меѓувреме во средба со неколку жени од селото, тој ја предал архивата, свесен дека престои сериозна борба и веројатно дека тежок ќе биде идезот од тука. Тој ја распределил архивата по неколку жени, значи со цел за да не падне истата во османскирација, тоа да повлече нови разоткривања, нови тортури врз локалното население, но и воопшто врз раководителите на организацијата, а во исто време ја подготвил и едно од куќите за одбрана. Во меѓувреме, војската добила засилување од гарнизонот во Кичево и од Прибилци, а пристигнал и башибозукот од целата населени со муслиманско население. Над селото бил поставен топ за дејствување врз утврдената позиција на комитите. По пристигнувањето на засилувањата, војската навлегла во селото и се упатила кон објектот за напад. Бранителите, добро распоредени во утврдената куќа, со жесток, прецизен оган, го спречувале напредувањето на војската која трпела загуби. Во околината на тие села се најдува и четата на Алабаков, прилично бројна и добро вооружена голема чета. Меѓутоа, карактеристично што тој ниту ги повел своите четници, борци, ниту пак ја активирал милицијата за заедно да се превземат тие борбени дејства, да се превземат акции. Останал повеќе да ја нагледува, да посматра, да речеме, како се идува борбените дејства, отколку што самиот да интервенира. Има причина зашто е тоа. Тој е од онаа експонираните представници и приврзаници на Борис Сарафов. А треба да се каже дека во времето по Илинденското остание дојде до поларизација. Се појавија разни фракции. Меѓу другото, ето и Борис Сарафов сакаше да искористи таа состојба во организацијата по Илинденското остание да се наметне како водач, однос да воспостави контрола на некој
реони на територијата на револуционарната организација, меѓу другото беше токму и во овие реони со таква намена беше дојден. Меѓутоа, во тие клучни моменти, затоа и таа координираност во акциите, односно различните интереси и гледање на одредени групации што се формираа во рамките на револуционарната организација во поствостаничкиот период. Веста за започнувањето на борбата во село Цер набрзо се проширила во соседните села, во кои се собрала селската милиција, но немало кој да ги предводи и поведе во акција за спасување на четата на војводата Христо Узунов. Кога осмалиите започнале да атакуваат на куќата, опколените во прво време успешно се спротивставувале. Во исто време, османските власти ги собрале селаните сред село и дури го испратиле кметот на селото како преговарач кај Узунов со намера да се предадат. Одговорот е дека тие ќе се предадат, но кој ќе стаса ноќта. Што значи дека намерата на војводата Узунов е многу јасна. Тие планирале евентуално ако издржат до ноќта во борба, па во ноќта ако може да се пробијат со јуриш. Поради таквиот одговор, османските сили ја употребиле и артилеријата и во еден момент куќата во која што биле сместени четниците била зафатена од оган. Со топовски гранати бил разурнат горниот кат од куќата. Комитите биле присилени да се повлечат од катот обвиткан во пламени јазици, во приземјето на куќата, каде се престроиле и оттаму го продолжиле отпорот. По повеќе часовна борба, муницијата веќе им привршувала и целата куќа била обвиткана во пламен, но комитите не помислувале да се предадат. Факт е дека во моментот кога биле обкружени од турската војска во селото Цер и кога веќе се гледало дека муницијата им завршува, дека постои опасност да бидат заробени од страна на војската, Узунов со своите соборци ниеден момент не се двоумел да си го одземе животот во името на слободата на Македонија. Тие едногласно решиле со својата смрт да му покажат на непријателот и на својот народ како македонските револуционери се борат за слободата на татковината и со заедничко саможртвување да покажат дека македонското ослободително дело е свето и неуништиво. На крајот, 11 револуционери со последните куршуми се само застрелале. Така, по нешто повеќе од 12 часа, на 24 април 1905 година, во селото Цер завршила херојската борба на македонските револуционери од четата на Христо Узунов. Тие свесно ги жртвувале своите животи за делото, за слободата на татковината, за Македонија. По влегувањето во објектот, војниците и командантот биле вчудовидени од гледката. Мртвите револуционери лежеле еден до друг, а нивните тела биле облеани во крв. Командантот издал наредба војниците да ги изнесат телата на револуционерите од опожарената куќа и да ги положат на отворено, во истиот ред како што биле затекнати. Османскиот командант, откако согледал што се случило во селото, на крај ги повикал османските војници со 3 истрели во воздух да им оддадат почит на загинатите борци и тоа им го посочил како еден од примерите како треба да се жртвува животот за слободата или пак за честа на својата татковина. На селаните им било дозволено да ги закопаат мртвите тела на револуционерите во заедничка гробница, а како посебна почест била издадена наредба на гробот да се постави државно знаме. Според некои непотврдени информации, османлиското државно знаме стоело на гробот се до Првата Балканска војна. Сепак, селото Цер не било поштедено од османлиите. При повлекувањето на војската, селската црква и целото село биле ограбени, а неколку објекти целосно пожарени. Веста за борбата во село Цер и за самоубиството на војводата Христо Узунов и неговите борци стигнала до повеќе чети на организацијата во тој реон. Селскиот комитет на Цер веднаш ја предал архивата на Узунов на војводата Ташко Арсов. По трагичното случување во село Цер, окружното раководство во Битола одлучило да се испита кој го извршил предавството. По спроведената истрага од членот на раководството, Ѓорѓи Поп Христов, кој веднаш по настанот пристигнал во Цер, било утврдено дека предавството не го извршиле селани од Цер,
туку повеќемина шпиони од поширокиот реон. Пред извршување на чинот на саможртвување, Христо Узунов напишал проштално писмо до своите другари. На таква драматична ситуација, војводата Узунов многу присебно седнал и го напишал пресмртното писмо, кое што представува вистинска исповед на еден оддаден револуционер на Македонија и тоа во еден многу драматичен момент. Браќа, допуштам да сме предадени, но верувам и дека е тоа случајно. Уверен дека не ќе бидеме спасени, за последен пат ви испраќам братски поздрави на сите другари и пријатели. Мојот последен совет до сите другари е да бидат искрени кон делото сите оние кои му служат, зашто само искреноста и чистосрдечноста ја издигнале внатрешната организација и пак тие ќе ја спасат од анормалноста во која е поставена од недобросовесни наши другари. Да гледате колку што е можно побрзо да ги уништите оние досега раководни сили во организацијата кои му нанеле штета на делото, како што е Сарафов, а не да се казнуваат само прости работници. Нашата идеја ќе биде постигната. Ете зошто ќе умрам спокоен, со чиста совест пред законите на нашата света организација. За последен пат ќе ви повторам. Бидете искрени и чувајте ги основните закони на уставот на организацијата. Останувам со братски бакнеш. Тој оставил и предсмртно писмо до својата мајка, во кое што фактички ги исцртал моралните карактеристики на македонскиот револуционер преку неговиот лик, преку неговиот карактер и преку целите на неговата борба, каде што истакнал дека жали што ќе остане таа без својот син, но од друга страна тој има и своја друга мајка, а таа негова втора мајка е Македонија и токму за неа го положил својот живот. За херојската борба на македонските борци во село Цер и за саможртвувањето на војводата и неговата чета за слободата на Македонија, пишувал и странскиот печат. Инаку кога говориме за неговото саможртвување при битката на Цер, мора да го споменеме извештајот на италијанскиот офицер Еторе Лоди, кој работел во Македонија за време на миршетските реформи, именно по загинувањето на Узунов на Цер. Еторе Лоди, 1-2 дена по битката, заминал за Цер и ги видел македонските револуционери. Наредени еден до друг, онака како што османлиските војници ги наредиле по битката. Италијанскиот офицер Еторе Лоди, очевидец на настаните, дал автентично сведоштво за покажаното херојство на македонските револуционери. Како легенда се носеше од уста на уста насекаде меѓу христијаните и турците името на Христо Узунов, кој после изгледа беше еден од најзначајните личности во битолскиот вилает по востанието. Загина похрабро од Христовите маченици. Другиот ден по бојот, во Цер видов страшна слика што никогаш нема да ја заборавам. Тела на 11 млади јунаци, сите се отворени рани во градите и во челата. Се самоубија за да не паднат живи во раците на непријателот. Ми го покажа војводата. Лежеше прострен на подот со расширени раце, а погледот на неговите мртви отворени очи гледаше горе, во бескрајот. Од челото се уште течеше крв. Ете, тоа е она што не можам да го заборавам. Во тој момент ја видов Македонија маченица, велика, непобедива. Прославениот војвода и неговото херојско дело, народот го овековечил во народните песни што се пренесувани од генерации на генерации. И таму е мојата родина. И таму е мојата родина, далеку Македонија, јас таму,
сакам да загинам, а ти ме заборави за век. И таму е мојта мајка, и таму има Божји свет. Јас сакам таму да загинам, а ти ме заборави за век. Не плачи, мила мајко, не рони солзи крвави, ако Христо Узунов падна, на врагот жив не се даде. Сестрите нема да ми идат на мојот гроб осамотен и мајка нема да ми идат. Да леит солзи за мене. Не жали, мила моја родино, и сите ми другари мои, ако Христо Узунов падна, на врагот жив не се даде. Атанас Иванов Димитров, попознат под името Атанас Бабата, бил истакнат деец во Македонското револуционерно движење, член и војвода на Македонската револуционерна организација. Атанас Бабата бил роден во 1875 година во селото Синитево, во близина на градот Пазарџик. Се одликувал со голема храброст, смиреност на духот и презир кон смртта. Во периодот од 1897 до 1905 година учествувал во преку 30 борби со турскиот аскер и бил раководител на 15-тина револуционерни реони во Македонија. За време на Илинденското востание дејствувал како војвода во Кратовскиот крај. Особено е значаен неговиот придонес во организирањето на Скопскиот окружен околиски конгрес во Кратовско, одржан на почетокот на 1905 година. На 25. јуни 1905 година Атанас Бабата и неговата чета ќе бидат следени од страна на османлиските војни сили во регионот помеѓу селата Куклица и Пандак во Кратовско. Тој оценил дека тие се веќе обколени, затоа се повлекол кон планинскиот врв Видин. Таму добро се стационирале, направиле одбранбена позиција. Тоа се гледа од самиот факт што поголемата османлиска војна единица не можела да се справи со нивната одбрана. Наскоро, врвот Видин бил обсаден од неколку илјадна турска војска и баши Бозук. Околу 10 часот наутро започнала жестока битка. Иако малубројни, борците добро засолнети на најпогодни позиции на врвот Видин, со малку жртви одолевале на турската офанзива во текот на целиот ден. По долга борба, бројни жртви и со мали изгледи за успех, турската команда донела одлука да повика засилување од дополнителен конвој на ритска артилерија и 2 ескадрони и кавалерија од Куманово. И веќе тука може да се забележи дека на некој начин битката била решена затоа што Атанас и неговите 20 на комити едноставно не можеле да се спротистават на османлиската воена артилерија. Меѓутоа, покрај тоа, тие не се предавале. Тие продолжувале со отпорот и во оние моменти кога веќе им станало јасно дека нема амуниција, бидејќи другата страна е далеку побројна, подобро снабдена, тие ќе решат да го направат оној чин на саможртва. За да не паднат живи во рацете на непријателот, со песна и извици да живее слободна Македонија, преостанатите комити, активирајќи ги бомбите, херојски се самоубиле. Последната бомба која одекнала на врвот ја активирал војводата на четата Атанас Бабата. Така завршила херојската епопеја на овие безкомпромисни борци за слобода на врвот Видин. Атанас Бабата дал голем придонес во македонската револуционерна борба. Зборовите што за него ги изрекол неговиот соборец Стефан Аврамов се трајно сведоштво за неговиот лик и дело. Бабата беше една од крупните фигури на ослободителното движење. И каква вера има во него Гоце, а потоа и Даме.
Со својата неисцрпна енергија и свеж дух тој ја будеше од вековен сон поробената раја и вдахнуваше животворен ентузијазам за борба и вера во започнатото ослободително движење. Неговата челична структура, неговиот добар дух и неговата творечка енергија не му даваа одмор. Тој не знаеше што е замор. Неговата смелост и решителност се ретки во историјата на македонско-одринското ослободително движење. Војводата Леонид Јанков бил еден од плејадата македонски борци кои го посветиле и го дале својот живот за македонското револуционерно ослободително дело. Тој учествувал во многу борби против турците, во кои што се истакнал како извонреден стрелец, покажал голема храброст и физичка сила. Заради своите јуначки дела како заштитник на македонското население и нивните имоти, тој бил еден од најомилените и најпочитуваните борци во Гевгелиско. Леонид Јанков бил роден на 10 март 1878 година во селото Мачуково, Гевгелиско. Тој многу рано се запознал со идеите и целите на македонската револуционерна организација. Набрзо по влегувањето во редовите на организацијата, станал раководител на револуционерниот комитет во село Мачуково. Во втората половина на 19 век, селото Мачуково било дел од еден поголем чифлик Сајбија, во собственост на една жена, позната под псевдонимот Анамката. Незината суровост и бруталност предизвикале голема омраза и огорченост кај селаните, кои за да се заштитат поставувале вооружени чувари, така наречени падари. Еден од овие заштитници на македонското население и нивните имоти во Гевгелиско бил и Леонид Јанков. По крвавата 14-часовна битка, која се одиграла на 4 февруари 1900 година, помеѓу четата на Христо Чернопеев и 500 турски војници, османлиската власт спровела големи репресивни мерки, при што биле затворени околу 2000 лица, меѓу кои и Леонид Јанков. По излегувањето од затвор, Леонид се приклучил на четата на војводата Аргир Манасиев. За време на Илинденското востание во 1903 година, Леонид Јанков учествувал во повеќе диверзантски акции против турската војска. По задушувањето на востанието и завршувањето на борбените активности, Леонид со четата на Аргир Манасиев се префрлил во Бугарија. Во 1904 година се вратил во Гевгелискиот крај. Кон крајот на пролета 1905 година, Леонид Јанков од Десетар бил назначен за гевгелиски војвода и активно действувал со својата чета во Гевгелиско-Валандовскиот реон. Турската власт внимателно ја следела неговата активност. Во ова време, во јужниот дел од Македонија доаѓа до силен пробив на грчката вооружена пропаганда и како последица на една ликвидација во Богданци, којато се случила некаде кон крајот на август, доаѓа до една мала провала, при што е уапсен еден од локалните курири на организацијата, кој што во тој момент носел писмо до Леонид Јанков, кој што со уште двајца четници се наоѓал во близината на ѓавато. На 31 август 1905 година, Леонид Јанков со уште двајца своји соборци биле предадени на османлиските власти. Во екот на престрелката Леонид Јанков, заради непрегледноста на теренот, успеал долго време да се спротиставува со своите двајца другари на османските власти, меѓутоа и самиот дол практично се покажал како непогоден за османските сили, затоа што дел од нив се впуштиле во длабочината на долот и така самите потпаднале под оганот на своите единици или, условно да речеме, станале жртви на пријателски оган, но како и да е, со оглед на фактот дека станува збор за мал број на луѓе кои што пружаат отпор на големи воени единици, по известна престрелка резервите на муниција се приведуваат кон крај и во една таква ситуација Леонид Јанков е принуден што поретко да стрела, а тоа им дава можност пак на османските власти, на османските војски да се доближат поблиску до него. Во меѓувреме загинале двајцата негови содружници и при крајот на сударот Леонид Јанков е повикан да се предаде. Немајќи идес, тој во еден момент дури се послужил и со еден трик,
кренал на местото кај што се крие, врзал на својата пушка едно бело марамче, по знак дека се предава, и тогаш еден од османските војници се пуштил да го фати, но Леонид го користи последниот куршум, го убива и ја зема неговата пушка и неговата муниција и повторно продолжува да пружа отпор. Но со оглед на фактот дека сепак тој е само сам и тоа е се ограничени количини на муниција со кој што располага, при крајот бил свесен дека нема излез од ситуацијата, го задржал последниот куршум за себе, а османските власти всушност сакале да го фатаат жив и да парадираат со него пред своите предпоставени, да покажат кого всушност го фатиле. Во една таква ситуација напред кон него тргнал дури и османскиот воен командант, во случајот станува збор за Јузбашијата, но Леонид во тој момент стрела кон него, успел да го ране само во раката, а последниот куршум го потрошил за себе. Според некои сведоштва, на денот на загинувањето на војводата Леонид Јанков биеле сите камбани во градот, а на неговиот погреб, на гробиштата во дворот на црквата Свети Спас, имало над 3000 луѓе. На 14. јули 1907 година, 2 дена по Петроден, се одиграла една од највеличенствените, но во исто време и најтрагичните и најкрвавите битки по Илинденското востание. Имено, 54 борци се саможртвувале на врвот ножот во пазовите на Бавуна. Херојски ги положиле своите животи, изразувајќи го на тој начин својот несопирлив стремеж за борбата за слобода на Македонија. Српската пропаганда со своите чети зазела силни позиции во Велешко, Азот и Порече, со цел на нивно потиснување и разбивање. Пролетта 1907 година кон овие краишта биле испратени бројно засилени чети од организацијата. Во исто време, таму биле испратени и чети организирани од Борис Сарафов. Прва пристигнала четата на војводата Тано Николов. Пред крајот на април, оваа чета влегла во селото Попадија, каде била пречекана од реонскиот војвода Велко Апостолов Попадиски. Кон крајот на мај, во Велешко пристигнал и прилепскиот војвода Петар Рацев со својата чета, а во првата половина на јуни и четата предводена од војводата Михаил Чаков, која броела 50 борци, костурската чета на Христо Цветков, како и војводата Мирче Најденов со своите борци. Пред крајот на јуни 1907 година, четите на Чаков, Николов, Ацев, Најденов и Цветков преземале акција за протерување на српските чети во Азот, зашто била мобилизирана и местната милиција. Во почетокот на јули било извршено групирање на овие чети во реонот меѓу селата Попадија, Никодим и Ракле. Таквата голема концентрација на комитски чети на еден толку мал терен не можела да остане незабележена од страна на турската власт и нејзините доушници, затоа што се работело за една голема бројка, околу 200 до 250 четници, комити. Истите веќе беа познати на османлиската власт за нивното движење, информирани османлиските власти и започнаа веднаш тие да упатуваат потерни единици, воени единици од соседните градови, центри, меѓу другите и од Битола, и од Тиквеш, и од Велес, за да може да се презема поефикасни акции. Околискиот комитет во Прилеп, по добивањето на информации за движењето на војската кон тоа подрачје, ги известил четите и издал директива истите да го напуштат реонот и да се упатат кон Мариовско. Војводите кои немале сигурни информации за бројноста на османлиските единици, преценувајќи ги своите сили, не постапиле според добиената директива. Тие го одложиле повлекувањето во очекување на четата на Иван Наумов Алабакот, која во тоа време веќе преминала на десната страна на реката Вардар, во правец на Азот. Војводите се состанале на советување, за да се договорат околу одбраната од османлиската војска, која наближувала. И сега четите во тој случај мора да зазема позиции за одбрана,
на погодни стратегиски места во планинскиот дел на овој реон и попадиски чуки или чукари, како се вика, еден од врвовите, другиот врв е нож. Тука во тој поширок реон тие се концентрираат. На попадиски чукари се позиционирале четите на војводите Петар Ацев, Тано Николов и Ѓорѓе Маровски и целата селска милиција. На врвот Ножот, во непосредна близина на селото Ракле, позиција за одбрана зазеле четите на Михил Чаков, Христо Цветков и Мирче Најденов. Две помали чети од по 8 комити, предводени од војводите Секула Ореовдолски и Велко Попадиски, зазеле одбранбена позиција на врвот Јасенова глава, помеѓу селата Никодим и Владиовце. Во очекување на пристигнувањето на османлиската војска, вечерта на 13 јули, војводите на четите кои се наоѓале на Ножот, биле повикани и заминале на состанок со војводите позиционирани на попадиски чукари. Војводите сметаа дека можат ефикасно да се спротивстават, односно да ги изменат директните судири, само доколку има поголема концентрација на сили. Кога дојде до целосно приближување и доаѓање на четата на Алабако, а бидејќи силата на моќта на османлиската војска беше таква да тие војводите одлучија да се повлечат, им наредија на четата, на борците што се недуваат на Нож да се повлечат, да се концентрираат заедно на попадиските чуки. Веднаш били испратени курири на Ножот со наредба четите кои се наоѓале на оваа позиција да се повлечат и да се префрлат во местноста попадиски чукари. На врвот Ножот се наоѓале 54 борци, меѓу кои 30 комити од Костурската чета, предводена од војводата Христо Цветков. Тој, пред да замине на советувањето на војводите, четата му е предал на својот помошник, револуционерот Атанас Попов, кој бил на возраст од 19 години. На оваа позиција се наоѓал и искусниот борец Најдо Арсов од село Папрадиште, како и Трендафил Думбалаков, кој бил питомец во војното училиште во Софија, но го напуштил школувањето и се приклучил на Костурската чета, за да се бори за ослободување на татковината. Меѓутоа, нашто е значајно дека револуционерите кои беа концентрирани на Ножот ја одбија наредбата на војводскиот совет, онака како што беа воспитани дека тие срамно е да се повлекуваат, дека се дојдени да се бора и да се жртвуваат за ослободително дело и единствено одлучиле дека ќе се борат до последен одним, дека нема да ниту да се повлечат, ниту да се предадат. Атанас Попов, кој привремено раководел со четата, преку курирот им порачал на војводите: "Ке им кажете на војводите дека костурци го сметаат решението на војводскиот совет необврзувачко за нив. Таа заповед ја наоѓаме за неумесна и нереволуционерна. Опфатени сме од оган, гориме и сме дошле да изгориме. Сакаме да умреме достоинствено. Кажете им на војводите дека нашето решение е неповратно. Друга позиција нема да бараме. Ке останеме на Ножот." Османлиските сили ги запоседнали и затвориле сите пристапи кон врвот Ножот, а дел од војската се упатил и кон попадиски чукари, каде се наоѓала главнината на четите и селската милиција. Со правовремено известување на раздвижување на единици на османлиската војска, тие успеа да се пробијат, да се излечат од обрачот и да се упатат кон Тиквешко, а од таму да се упатат кон Мариовска. Овие кои останаа на Ножот да се борат, останаат тотално изолирани. И сега се разбира за огромна војска османлиска под команда еден од најспособните генералштабни офицери на османлиската војска, високо образован, воено образован, Енвер Бек, инако не учесник во Владотурската револуција, со вешта применета тактика на настапувањето, со координирање на воените дејства, со окружувањето, настојуваше едноставно брзо и ефикасно да ги ликвидира бранителите на таа позиција. Рано взори, на 14 јули 1907 година, македонските борци позиционирани на Ножот биле целосно обколени од османлиската војска, со која раководел мајорот Енвербек, со што била одземена секоја можност за отстапување и повлекување. Војската била засилена и со борбен башибозук.
На повикот да се предадат, комитите одговориле со оган, пошто започнала жестока борба. И покрај огромната надмоќ, османлиската војска бавно напредувала поради големите загуби што ги трпела во судирот со комитите. Истовремено растел и бројот на загинати и тешко ранети комити. И се разбра кога веќе дојде до крај со можностите да се бранат и да се борат, окружено од сите страни, им преостануваше единствено она за која што тие се одлучија само жртвата на крај со последното оружје да се жртвуваат. По силната експлозија која одекнала на врвот ножот, настапила потполна тишина. После настанатата тишина и доаѓањето, настапувањето, плашливото настапување на турската војска и на едно италијанско воено лице, гледката била ужасна на местноста, ножот. Масовна саможртва, расфрлани тела на сите страни, луѓе кои што си го дале животот за слободата на Македонија. Во моментот кога дел од војници, турските војници се втрчале да го искажат со бодежи на нивните бајонети гневот против македонските борци, ги прекинал врховниот турски заповедник кој што им рекол дека треба да им се оддаде почит на овие револуционери, иако се нивни непријатели, затоа што тие се пример како се гине за својот народ и како се гине за една идеја. И навистина, со еден почесен плотун на истрели им бил даден почит на загинатите македонски револуционери на ножот. Сведок на овој настан бил и еден италијански офицер кој бил испратен како жандармериски инструктор во Македонија. Тој ги фотографирал мртвите тела, оставајќи трајна фотодокументација како доказ за херојскиот чин на македонските борци кои гинеле за слободата на татковината, за Македонија. Тој пред насобраните представници на градот Прилеп изјавил: вашите умреа херојски. Таа фотографија ги обиколила речиси сите странски вестници кои што ја виделе грозоморната слика на македонските револуционери кои што сами си го одзеле животот. Може би тоа представувало еден момент кога Европа се запрашала што навистина се случува во Македонија. Дали толку е наподнослива ситуацијата? Всушност, нивните дипломатски извештаи кажувале дека во Македонија состојбата на македонскиот народ е повеќе од неподнослива и ужасна, и затоа ваквиот чин на саможртва не требало да изненади никого. Од загинатите на ножот познати се имињата само на 6 борци, и тоа: Атанас Попов од Шестеово Костурско, Трендафил Думбалаков од село Суха, Солунско, Милан Петров Топличанец од Топлица, Димко Јованов Газдата од Прилеп, Најдо Андреев Арсовски од Папрадишта, Велешко, и Којчев Петко од Панаѓуриште. Во чест на херојската саможртва на овие херои, на врвот ножот е подигнат споменик, а за овој настан е испеана револуционерната песна "Се зададе темен облак". Се зададе темен облак од кај исток и запад. Не ми било темен облак, тук ми било турски џган. Срдиса планините, планините и полињата. Прва пушка ми пукна меѓу Ракли и Никодин, таму горе, на ножот. Втора пушка ми пукнала на врв, на Јесеново. Трета пушка пукнала на крај, на Попадија. Турци викат Аллах, Аллах, а комити Ура, Ура. Турци паѓат неброено, а комити песни пеат.